Делата на Оливера Николова со емоционалната длабочина и хуманост, со својата автентичност и денес се инспирација за генерации читатели. Во време кога книжевноста за деца е притисната меѓу сликовниците и литературата за возрасни, нашата цел е да го ревитализираме овој жанр, да му дадеме простор да расцутува и да стане повторно значаен дел од современата македонска книжевна сцена. Да се пишува за деца е исклучителен предизвик кој секогаш подразбира искреност и точно се сеќавам на моите почетоци во тој жанр, вели Михајловска Георгиева. Му кажувам на син ми дека пишувам роман за деца. И тој со една реченица ме исфрустрира. Дете, ако не ти каже. Да, вели, ако можеш да пишуваш како Оливера Николова, тогаш океј. Ако не, ич не почнувај. И јас се јавив на Оливера и го кажав ова и реков, се исфрустрирав сега како ќе го почнам. И таа се раскикоти како што знаеше да се смее и ми вели: „Блесава една. Никого не слушај и на никого не мисли и воопшто да не ти е гајле кој што сака од книгата, пишувај така како што ќе ти дојде.“ Мразам патетики и мајка ми ги мразеше, и тоа сите кои беа блиски со неа го знаат. Но сето ова ме трогна и би сакала да се заблагодарам, рече нејзината ќерка Јана Андрееска. Многу сакаше да открива нови писатели, да открива нови таленти и многу сакаше да ги поттикнува сите, еве вака како што кажа Јагода, ги поттикнуваше сите да пишуваат и да пишуваат и да пишуваат и да се неуморни во тоа. Таа секогаш ненаметливо го поучуваше детето, детето што ја читаше нејзината приказна. Станува збор за конкурс кој не загрозува ниту еден постоен конкурс, вели Ќурвезировска. Ова е конкурс за необјавен роман, кој што ќе ја збогати продукцијата во Македонија воопшто, а при тоа наградениот роман и романите кои што ќе учествуваат на овој конкурс ќе имаат една поширока рецепција. Воедно право на учество на конкурсот имаат сите полнолетни лица кои ќе пратат необјавен ракопис, роман за деца и млади, напишан на македонски јазик и со кирилско писмо. За проследувачите на литературата за деца радува фактот дека од година во година се зголемува бројот на нови автори за деца, меѓутоа расте и интересот за литературата за деца, без оглед дали станува збор за домашни или странски изданија.